се започна од еден интересен статус кој најде место на Facebook профилот на македонскиот стилист Сергеј Варошлија. Овој пат неговото естетско око ја долови за него воопшто несексапилната Ким Карадашијан и доби негативни критики. Па од тука дојдовме до идеја да поразговараме на тема мода и да му одстапиме простор на Варошлија да продискутира, опомени или даде совет за модниот стил на естрадата. А тргнавме од тука. Како тоа воопшто не е секси да бидеш висок 159 сантиметри и да имаш 65 килограми? Па ни разјасни. Мене не ми смета Ким Кардашијан, да се разбереме. Треба да постојат такви ликови. Едни и единствени. Ким Кардашијан треба да изгледа така како што изгледа. Јас имам повеќе проблем со моето око, мојата естетика, кон она што младата популација се угледува на и мисли дека е тоа добро. Значи, да го конкретизирам тој статус. Мене исклучиво ми сметаат младите девојки кои што мислат дека е во ред да си диспропорционален и да имаш 30 килограми во задникот и да мислиш дека е тоа секси и да мислиш дека е тоа окей. И при тоа да не обрнуваш внимание на естетиката. Бидејќи естетиката со модата се исклучително многу врзани. Значи, на Ким Кардашијан и се може во моментов. Бидејќи ги има средствата материјални, ги има конекциите во светскиот шоу бизнес и сите знаеме дека hot couture, односно све што е за тебе направено и спаѓа под висока мода, дури и тој задник од 30 кила ќе е спакуван онака како што треба да е спакуван, колку и за моето око да е не е допадлив или за некој друго око да е допадлив. Меѓутоа, тоа не значи дека во нормалното секојдневие тоа треба да е нели окей. Така да мене тоа ми сметаше повеќе што таа Ким Кардашијан издегенерира една генерација, две-три генерации на девојки кои што мислат дека е во ред да се диспропорционални. Јас немам проблем со дебелина. Ниди мислам дека секој треба да е слаб, како манекенка или како и да е. Меѓутоа, мислам дека не треба да се оди на варијанта на диспропорција, како што го гледам кај Ким. И друго е Ким, со целиот тим позади неизе, а друго се 30-40 девојки кои што немаат тим, а имаат целулит. Ова е типичен пример. Ова е мојата другарка, Олга Костовска, која што ги носи истите чепли, односно сандали, Том Форд, која што Ким Кардашијан ги носи на Мет Гала. Еве ги. Значи, истиот модел е последниот модел на Том Форд сандали. Е сега, во што е разликата? Што? Другарка ми Олга има 49 кила и може да го издржи висината на сандалата, и да издржи, бидејќи тоа станува збор за масивна сандала која што е направена полу од метал, полу од кожа, и можеме видливо да приметиме дека има две каивчиња. А господја Ким Кардашијан, врати ја сликата, не можела да издржи тежината ради дебелината, па го отстранила околу глуждот второто каивче, која што по автоматизам не оди фабрички, него затоа што ја притискало ногата. Тоа е тој момент што сакам јас да го кажам. Некои работи не одат со кила и со висока мода. Значи, високи чевли, високи патпетици се исклучиво за тенки луѓе. Како гледаш на ситуацијата која многу светски медиуми ја споредуваат балканската звезда Елена Карлеуша со Ким? Воедно велат дека Ким ја копирала неа, односно низиниот стил. Секам дека е една Мадона на балканско ниво, која што се бори буквално против све и која што изгледа и поставува стандарди и ги носи работите буквално онака како што вистински треба. Има перфектен вкус, кој што е истенчен до совршенство. Така да јас верувам дека сите холивудски или светски селебрати си ги имаат своите поданици или адјутанти кои што одат и хараат по нови идеи.
Меѓутоа во случајот со Јелена се малку се зезнале, нема да останат, не, дека нема никој да изреагира на, на истото. Така да верувам дека стилистот или соработниците на Ким Кардашјан без нејзино знаење и сугерирале одреден аутфит кој што апсолутно ја изкопирале Јелена. Сега веќе некои работи ни станаа појасни. На удар беше македонската естрада. Тргнавме од уникатната Сара Мейс. Пошто ова што го гледам, мене уопште не ми е ниди фешенабл, нити ми е тренди. Него ми е нешто, некоја себична потреба да се биде различен. Без поента. Различноста не е во мейкапот и не е во гардеробата. Различноста е во нешто што го носиш во себе. А ови ми е некако тенденциозно да сакам да наметнам да бидам различна, па ќе ги ставам сите можни бои и колори на себе, за да одвлечам по секоја цена внимание, дури до степен на очајност. Згора, да биде иронијата поголема, станува збор за талентирана девојка, која што природно има сериозни предиспозиции да изгледа одлично и да има еден уникатен аутфит, бидејќи она навистина е посебна сама по себе, меѓутоа не треба да го потенцира на толку агресивен начин. Е баш ме заболе. Сергеј го заболе овој аутфит. Китот. Ова е тоа, баш ме заболе, да, од озгора па надоле. Па и треба да ја заболи. Добро. А, не знам, не за колку ја заболело, меѓутоа не знам дали колку е она свесна, колку луѓето со... Значи, не треба да си нити моден критичар, нити естета. Мислам, треба да си еден сосема просечен граѓанин кој знае што е убаво во животов, па да го заболи ова брука што ја гледа. Дали оди на варијанта да бидам луда и да бидам како маш што сменил пол, буквално така изгледа. Па и полошо, мажите што менјале пол и што лепеле трепки и што ставаат перики, изгледаат подобро, неголи баш ме заболе од озгора па надоле. Значи треба да ја заболи од озгора па надоле, а не од оздола па надоле, или како и да треба да заболи. Тазе мама Тамара со мал милион позитивни коментари. Тамара, како и да изгледа? Не сакам да ја споредувам со ништо од предходно споменатите. Тамара има нешто што многу немаат. Тоа е еден уличен, градски сенс за естетика, еден урбан лик. Тамара што и да облече. Тамара го има тоа во себе. За крај ја оставивме Елена Ристеска. Што се имаше Сергеј да искоментира за неа? Многу ми е жал кога ја гледам Елена во... Не знам што е ово. Мајко ме спаси. Ова треба се запали да се фрли одма дома. Не знам што и да е. Треба да се спали. Да. Каде е ова? Ова е таа Елена која што ја сакам да ја гледам. Со една фина елеганција, која што знае и не сака да го потисне сексипилот во себе. Јас и на Елена сум ми кажал, Елена има проблем што сака да го потисне тоа што Господ ти го дал. Тој природен сексипил одличен е за сликање. Имала одлични соработници, секогаш околу неја се трудела да го даде најдоброто, меѓутоа била секогаш се и наетела и секогаш не сакала да биде своја, секогаш Елена сакала да биде малку Риана, малку Бионсе, малку Дженифер Лопез, па ако може од сите три, да сум јас една. Не можеш, Елена, биди тоа што си. За некои позитивни, за некои негативни коментари. Ама нели негативниот коментар треба да се прифати. Сергеј со совет до македонската естрада. Да се погледнат малку себе си во огледало, да си направат едно ретроспектива на собствената кариера, и да видат кога биле најдобри. Послушајте и нема да сгрешите. Направете ретроспектива и зголемете ја самодовербата. И секако, прифатете барем еден совет од предходно споменатите. Верувајте, работите ќе тргнат на подобро.